Поддржано од Оптика Диоптрика М. Чекај, има опција. Со сакуфери идат, Господе Боже. Не бе, не бе, вака, да не знаеш дека куфери носите вие. Не, да пробаме. Е, ајде. Назад, да. Назад имам и опрема и едно и друго, таму се. Ајде, фрли. Греам. Имаме парно, да. Мапнете на камерата, таму не снима. Hello! Ајде, да ги растовариме првин. Ајде да и товариме првин, после ќе растовариме. О, ајде да. Ние сме научени на ова, гледај колку си рака и Тоа те гледам. Можеш, кревај на тоа. Овде се, брате, пази, имам еден компјутер, снима аудио. Гледам, се гледам. Ќе не собери, а? Не собери, како нема. Е, готови сме. Тип-топ. Вечни патници, брат. Нема проблем. Ау! Кафе пиевте, рековте, пред Југо, а? Пиевме. Вие гледате емисиите вие? Тата мата. Да. Абе, шо, ако гледавте, ќе знаете дека кафе носам јас во емисија. Јас. Не, јас си пиев лимонада, брат. Денот ни завршва касно, ни почнува рано. Е, па јас си реков, пошто многу кафе пиете, да не ви дојде премногу кафе, јас чај ви носам се. Ајде, послужете се. Браво, браво. Е, за Малце се подистори, оти ми излезе еден скопјанец од споредна, ќе ме чукнеше. Скопјани, да. Кај шо идев по ова, се вети шеќер, гледаш? Ти дојде во тебе, земе, брате. Фала, брат, човек. Заедно заклучив. Еве ти лајче и шеќер ако сакаш. Готово, не ми треба. Вака, си го Во Кавадарчил, лајче или лажиче? Лажица. Лажица. Лажиче. А, за голема е лажица, а за малечко е лажиче. Ете така. Ајде, кавадаречки ќе научиме. Ќе научите. Бев нек ни кавадарци што не каже, таму ќе те снимев. Стварно? Да, бе, Малинкова ја снимав на таа. Е, па, ајде, ајде до Кавадарци. Шо лафиш, бе, да? Мора ми, кај идиш, јави се, ќе пиеме по едно капучино, да го. Еве, одма. Капучино во Кавадарци се пие, бе, капучино во Кавадарци. Пие со вино. Со вино, капучино. Флейвор бело, розе и црно. Да. Ако сакаш, можеш и по насредина некако да дојдеш, за да те гледам, оти таму назад некако мисли се, не знам, најди некој начин. Се крие, бе, се крие, тој намерно се крие. Најди некој начин. Се крие. Телки правам, еве го Коки, полека, полека кавдаречкиот го учам, добар е, добар е. Тој како почна од Вевчански, па битолски, са кавадаречки, друго ша учиш се. Доволно ми се засега тие. Сега тие. На скопски не сврти никогаш. Не. Што те најде? Некад помало причам овој српски, Да, мало страни јазик. Кад идете да свирате во Београду. Да, па кад радиме мало таму, да. Е, вака, јас кога читав за вас нешто на интернет, пиши дека сте биле на светски топ листи, сте настапувале, не знам, странство, ваму таму. Ајде да видиме кај сте биле. Оти онака не секогаш пиши само дечките ги освоија светските топ листи со нивните нови песни. Точно така. Ајде да видиме на кои топ листи сте биле. Иначе Brass Brothers, ако не ви така. Да, Brass Brothers. Не може да не ви текне така. Па, песните што ги работевме во време на корона од албум, спремаме два албуми паралелно. Да, знам, многу музика правите. Правиме многу музика и музиката ни е на англиски јазик. Првиот албум Balkan Mayhem е drum and bass и некои од песните. EDM, EDM, некои такви, а? Некои од песните од Balkan Mayhem, поточно Inseparable беше, бере, така? Да, Inseparable. Inseparable и Winner се најдоа на топ листи на Spotify и на тие онлайн платформи, да кажам. Аха, и колку стрима има? Drum and bass, Има баги? Радио. Има бајги. Има, има. Се има други луѓе што ги водат тие работи и евиденции. Ама да. Кусио кај ви е? Кусио, брат, работи. Цело време сме ние во акција, Не брат. застанва, а? Ни Кусио работи. Дури ние снимаме сега тука, Кусио припрема терен за да снимаме, од тука одиме во студио да Треба снимаме. песна да снимаме. Спрема матрица, што ќе снимате се? Си снимаме авторски, брат, да завршиме албумите. Уште колку имате за снимање? Е, па, од Не, нема крај. Нема крај. По план, да, нема крај. За снимање, за да завршиме албумите, за едниот фалат уште три песни треба да снимаме, а вториот Колку, Берко? Уште тоа, уште две, мислам. Две, при крај. Добро, при крај сте, при крај сте. При крај сме, да, ќе ги финализираме. И ќе правите нешто промоција негде, ќе ве има со концерти, да, настани. Плански, да. Да не правите реюнион, да направите оркестар, брас оркестар. Па, реюнион, да, може да излезиме. Може. Да, може да излезиме. Во Вевчани, која година беше, Коки? Да, карневал. 18-та, 19-та. Кој излеговме цела брас секција, 12 души на сцената. Е, па тогаш го снимавме овој спот. Со овие претходни што ви беа? Да. Во групата? Не, има екипа што е појачана. Аха. За некои посебни така ивенти. Ивенти. Тие ни се надворешни, да, тие се соработници наши. А инаку членовите што си биле во Brass Brothers. Ако мислиш на тоа? Од првата постава сте само ти. Јас и Кусио сме од првата постава, да. Имаме Перко е колку си, брат, ти во бенд? 7 години, да. А вие постоите 12, 11? 11, да. 11. Да, колку Имаме двајца Gen Z. О, како се справувате со тие Gen Z? Па, брат, ги знаат песните? Ги знаат песните и Мама ме, брат, шлакај ги се. Кој не знае штрак, е, да си научиш таму. Изненадувачки добро се снаоѓаме со нив. Мислам, топ дечки се, брат. Да, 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 чекај, кога се основавте, ај, Коста, ти си таму од првата постава. Како ви дојде до идеја да направите тим што ќе се вика Brass Brothers, пример, оти вистина интересно повлече, да речеме. Идејата беше на Кусио. Сам тој е крив за се. Дека со тромбоно немаше што да прекај да си. Не, тој го имаше како концепт, го имал, се, го имаше или го имал, пошто го имал претходно пред да се знаеме. Како концепт и како идеја, но ама екипа тешко да се собери. Ние се најдовме како брас секција во промашена инвестиција, тоа последните настапи што се собраа, последното збирање. Аха. Бевме брас секција и кога заврши промашена инвестиција, ние како брас секција си останавме и рече Кусио: „Дечки, јас имам идеја да ви предложам.“ Имаше и име, значи се од него смислено името и се и концептот. И брасот што бевме во промашена инвестиција, си останавме како бенд и си продолжи како Brass Brothers. Одлично. И направивте еден куп албуми, еден куп настани од тогаш, ама нешто Битола бе слабо вино. Слабо ни има, брат. Шо е работата? Дома. Дома, не, реално, дома се брат. За тоа. Битола што беше некогаш и Битола што е сега нема врска. Порано Порано или полошо се во кој Од страна на ноќен живот е полошо според мене. Добро. Порано кога ќе тргнеш од Сато, од плоштад надолу, сите кафичи како што беа наредени низ корзо, секој кафич имаше свирка. Сега еден или два кафичи ако прават свирки. Рестораните, нема разлика помеѓу ресторани и кафана, се е исто. Според мене, значи, може и да грешам, ама јас таква слика имам и тоа е тоа. Нема ни каде, брат, кај ќе свириме. Прво нема ни каде, нема ни кога веќе. Абе, некои велат многу скапи сте биле. Добро, има. Океј. Имаме настапи тука на приватни забави, на Да, пример, приватни забави, да. Така. А во Кавадарци како е, брате, ве викат? Добро. Кавадарци ни е втор матичен град, Втор матичен град. Таму свириме многу често, имаме многу добра публика. Ете, Перко може да каже. И ноќниот живот, па и така на приватни забави, феноменално. Се дешава, значи, да. Кавадарци има ноќен живот, а? Кавадарци моментално, сега не да испадне дека се фалам јас, дека и да се пофали сега, да се фалам. Искрено, така поживо е, да речеме, ако е дупло помало од Битола, ама е. Нема, абе, тоа Ама и народот е таков од таму. Подруг. А се пие, бе, братче, ракија, вино, знаеш како е. Така се штимат пред да дојдат. Не, стварно не знам со Битола. Ама и се немаме свртено, брат, ние тука. Свирите само низ Македонија или надвор? Немаме излезено, немаме ништо. Излегваме и надвор. Свириме, претежно се забави приватни или корпоративни некои забави, фирми и така натаму. Значи, повеќе за онака приватни евенти. Да, да, да. Добро, а негде во странство се Бугарија бевме, Благоевград, Софија, сега пак имаме настап на 13 или колку беше? 13, мислам сум, да. Кај? Софија во некој ноќен клуб. Аха. Како беше? Колку да се сеќаваш, како се викаше, доста добар ни го исфалија. Софија. Таму ќе му свирите нешто под танака, по тезгарошко или? Сепак си не, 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 Бугарија така велат чалга. Чалга, не, чалга. Чалга не, не, чалга не. Ние си свириме тоа кај што се наоѓаме и кај што се сеќавам. Да. Духот, брат, што ние. Претежно ние електронската музика, тоа и, брат, хепи да се луѓето, кога ќе видиш срекни луѓето, тоа е цел. Така е. Гледаш, будеш. Тоа е цел. Авторско свириме обавезно на свирките. И слушав некои од песните на YouTube, може да ги најдете, Brass Brothers, да ги сабскрајбнете. Исто и мене може да ме сабскрајбнете. И да го ислушнете песните, вистина вчера си пуштив онака, доста модерен звук, да. Мислам, имам слушнато неколку песни, ама онака вчера веќе темелно навлегов да слушам што дешавате. И ме бендиса. Вистина ме бендиса, од страна на продукција и таква работа? На се, композициски, продукциски, значи веќе носите некој нов звук во Македонија и Драго ми е. Да, се овде горе негде јас кај Таше ќе најдам еден паркинг да се паркирам, спремив една рубрика за вас. Барав нешто, луѓе, немате хејт коментари на интернет, имате забележано? Нема. Нема. Брат, Тоа може и да е лошо, знаеш, мора некој да хејта, чудно е за кај нас тоа. Јас барав хејт коментари вчера, нешто, си реков, чекај да видам да ги искоментирам, нешто се дешава. Не бе, брате, не можам да најдам, онака, не знам, сегде постои, интервјуа ви барав и многу слабо ве има по интервјуа, некако не дават изјави. Брат, многу, многу ретко се, да. Се појавува, Ама, че не викнат на интервју, имам, значи, имаме покани до сега и по Сител, колку и МТВ беше. И ги одбивате? А, не, добро. Не, Ама, знаеш што е лошо? Си доиме од настап у 4, 5 сабајле, ни треба да биеме у 8 на утринска. На утринска, да, да, и не би ова, брат. Плюс дневни обврски, брат, си, нормално, животот треба да се течи, дома си имаме деца што треба да ги чуваме. Така, че не имаме работа. Или направивте во меѓувреме. Во овие 11 години, брат, јас кога почнавме со Brass Brothers, бев како овие сега што се дечките во бендот Gen Z, 21 година, колку, 22. Сега живото, така беше. Живото лудница. Чекај, малце пауза на југото, ама не на муабетот, чекај да зирнам назад, ова снима, снима, добро е. Снима, мора. Е, така, си ја брка оно работа. Така, пази си назад ти, брате, биди ми техничка подкрепа. Уживај, готово. Вака сега велиме. Значи, еве еден од коментарите кој што ви е клаен, прочитај го. Диџејот точен ко Сатов парк. Браво. Значи, ритмички диџеј најточен била. Најточен, да. Вие што правите со ритмот? Брат, ако диџејот не е точен во ритмот, ние што... Готови сме. Паѓаме, брат. Браво, браво, се. Пред 10 години е коментарот поставен. Кај ги најде овие коментари? О. What a move. О, awesome, what a moves, Костадин. Да, јас сум познат, јас сум познат по моите moves. По моите движења. Ајде да видиме нешто. Брат, имам бекграунд, значи, 14, 15 години бев играорец. И колку и чудно да звучи тоа, фолклорот, а играорната многу ми помогна и за на сцена, и за движење, и за се. Значи, сепак и овие мувсоите што ги имате, не таму сите што ги играте. Да, да, да. А чекај, ги вежбате, тие се собирате по дома и си играте, што? Да се собираме, тоа секој ден свириме. Секој ден свириме. Претходно имаме правено проби баш и за тие. Да, нешто, мене многу тешко ми одеше, искрено. Колку дојде, брат, јас бев статуа, знаеш. Да, абе, што тие ми викат? Свириш, свириш, бе. Колку е малце правиш. Тие лево, јас десно. Се обратно. Што да ти кажам? Ама полека, полека, Коки, му сум благодарен, му должам пиво за ова. Па тие беа два. Два сум нашол, така, чекај да нимам, не, од 15 скриншот имам направено. А, не, уште еден се добри. Најквалитетен, најпозитивен бенд во Македонија. Дечки, не сте за тука. Овде и на Славе камен фрла некој. Ба, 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 за кај сме, мои сестри? Ај, за кај сте, вистина. Дали сметате дека сте ценети за оно што го правите вистина во Македонија? Значи, дали ве цени македонската публика, македонските продукции и така натаму? Ќе кажеш преку мислење? Кажи, брат. А? Абе, слободно, лабаво, брат. Од страна на публика, да, има луѓе што стварно го ценат и го почитуваат тоа што го правиме и трудот што вложуваме. Затоа што нашиот настап не е секојдневен настап, фокусот ни е во забавата и во радоста кај луѓето, тоа ни е крајната цел, кога ќе видиме луѓето насмеани. Така. Значи, музика има, брат, да се слуша од сите страни, од уба па уба. Од квалитетна по квалитетна. Моментот на забава, кој ти треба да допреш до луѓето. За да допреш до луѓето, треба да издвоиш од себе, нешто од себе, и да му речеш, повелете луѓе, ова имам да ви дам и сите се. Убав политички одговор на прашањето, ајде да видим искрен се како ќе звучи. Искрен како ќе звучи? Па, не. Не толку колку што заслужуваме. Така, ете, тоа е добро да се слушни од ваша страна, пошто јас го сметам истото, пошто многу малку ве има застапеност, јас како што гледав и по медиуми, барајќи ве на Google, пошто таква е мојата работа, јас морам да истражам малце за вас пред да се снимам, многу малце има материјал за вас. Да. Или, на пример, има некој PR текст кој што вие сте го направиле, пуштен по портали, истиот е копи-пейст на 10 портали. И некако неш не се занимавале Нема некој да застане, медиумиве да ве испромовират, иако вие растуривте со свирки во меѓувреме, така? Да. Ама сепак е добро да имате една медиумска поддршка. Поддршка. Ете така, затоа сакав малце и го одделив овој коментар, пошто вистина заслужувате еден таков момент, ама јас не сум во тој ешалон, сум во југото и затоа се ќе ве дарувам, пошто вие ми сте добри гости. Е, се прати што се дешава. Ќе ви дам вака, ова за двата важи. Може и за бендот да си поделите ако сакате, од Ива Бјути, пошто сте јавни фаци, треба да си се разубавите, има еден куп третмани во Ива А има и простор за разубавување. Па нормално, секогаш може и подобро, така? Како може, ова, брат, ќе не направи бомбони, еј, кога ќе излеземе на свирка. Ако сакате, може и нокти да си клавите, клавате нокти во Ива, за кој ќе Треба да свирите си клаве, да. Да. Па може да си клаве. Штракат. Тоа, знаеш дека не е лоша идеја. Некоја боја, дрец. О, Нешто јако за спот за снимање. Знаеш што, еднаш ми се деси јако нешто. Кажи. Си правевме, значи, нели, внимаваме и на гардероба, нели, мора да водиме грижа и за тие работи. И се супер со килтови, излегуваме, интересно, знаеш. И почнаа, лани, кога беше, Коки? Мислам дека некои коментари, е, еве ги педери, почнаа и сукњи да носат, не знам шо, ајде, си викаме, шо правиме, бе, тука, бе. Е, за тоа може би не сме за тука. Е, Да. за во Ирска сте, Е, таму се Не, многу ни е слободен духот, брат, многу ни е слободен духот и, Така. значи, Абе, лабави, што има врска, значи, плюс, види, ако носиш сукња си као нешто поинаков од она, а во нашиот фолклор, на пример, нели има на Јас цел живот на игра, Да, така, сукњи носат машките. Цел живот сукњи носе. Тоа е стил, значи, и се она шоу бизнис. Да. Одиме понатаму. ЈК Travel ви доделува Bluetooth звучник, да си слушате музичка кој ќе одите некаде. Thank you very much. Фала ви. Ето така, чекај да видам што имам друго. Овде имам напред, сега коста малце незгодна оваа ситуација, ама морам таму да стигнам. Внимавај. Те молам, внимавај. Еве вака да ги земам овие сите ваучерчиња. Внимавај. Од сите страни внимателно беше. Да, да. Ето така. Да не случајно возите камиони и автобуси некој од вас. Немаме уште постата. Ама планираме, и така, планираме некој автобусче, минибус да си земеме, знаеш, за ни треба, бре. Ви треба, е, па види се, сигурно ако ќе земите ќе ви се расипи, мислам се случува тоа така, кола е. Се случува, брат. Кола е за да се расипи. Ако ви треба дело, во ЛДР Партс ќе си земите делчиња за камиони и автобуси. Благодариме многу. Така. Браво. Следно, гледам наочарчиња си носите, стил вие и така натаму. За да си земите убави наочари, 15% попуст ви доделува Оптика Диоптрика М. Браво. Ете така, ќе си земите наочарчиња. Следно, на телефоните ќе си залепите фолија хидрогел од Телефон сервис. Тоа е една нова технологија. Не е стакло на екранот, туку е фолија. Фолија. И не се крши, не Ти пука. покажеме телефоните како ни се. Е, па затоа. Па затоа. И плюс, види, ако се пошто уште немате комби, имате коли, ама ќе ве пуштам кај Јоцо Solution ако ви треба сервис нешто за возилото. Фала ви многу, Ето фала ти така. многу и фала многу на сите спонзори твои. И ќе ви даев и за кучиња и за мачиња, ама не чувате. Не. Чуваме, не можеме да носиме на душа животинки. Знам, не. Стварно не сме дома, брат. Јас направив превид, мислев дека имам уште поклони од 5 плюс, 5 плюс, се извинувам, ви борчам поклон од 5 плюс, исто така, требаше убаво да мирисат, ама од Ноир не ви зедов парфеми. Тие две работи ви ги борчам. Требаше убаво да мирисате. Што значи? Пошто од Ноир парфеми ви носам за убаво да мирисате. А сега моментално? Сега моментално не осеќам нешто. Добро. Од тука одма Не, не, добро, само да прашам јас. И од чајот од портал. Требаше убаво да мириса. Од пива. Чајот. Чекај, и ние носиме едно. Чекај, чекај, јас не сум додаден. Ај, ќе се додаваш? Ќе се додавам. И ви од Трго 24 ви носам ранчиња. О, браво. Да ви се најдат, еве, брате. Овие ранчиња ќе бидат максимално искористени Да. со маички и гардероба за преслекување. Плюс, ако нешто од опрема продавате, ви треба да си огласите, трго24.мк, бесплатни огласи имате, може да си огласите, Да? огласите, Браво. да. О, супер, баш. Ете така. Знаеш, ние со инструментите, со Е, па знам, ќе ви се најде. Купи, продај, ова, она, земи Нормално. нешто. Трго24.мк, бесплатно поставувате оглас и имате Тоа. голем рич. Ќе благодариме за Ете така, поздрав и до моите останати спонзори кои што денес не, два од нив не успеав да ви донесам поклон, ама ви ги борчам. Ќе си памтиме. Пази ли, не заборави. Ами се види, недела е денеска што Недела, снимаме. Да, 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 да. Да, и некако така во она се во незгодно јас се најдов. Перко, Молам. земи ги, брат, овие таму назад. Да. Види назад го натоваривме човекот. Како, брат, што имаш таму? Труба, Земи, бе? Клаве, брат, клаве. земи, брат. Е, ќе ме дарувате ли ќе свирите се? Не, ќе те даруваме. Очигледно ми спомна нешто, ќе ме дарувате. Даруваме, да, дај, Перко, да те даруваме. Опа, е. Кај е Даро? Чекај, можеш? лаптопот да го фиросам. Да го фиросам. Да. Што е тоа фиросам? Повели ти едно, Да го извалкам. едно дуксерче, се надам таман ќе ти биде или ќе можеш да смениме, да. Силно, само мајке. Не, овој таман ќе ти. Таман ќе. Е, ево, Јас оверсајз си носам. Нај по оверсајз. Знаеш, одма да пробам? Да, ова е од новите дуксери на Brass Brothers, кои ќе можете да ги најдете наскоро на профилот на Brass Brothers. Да. Да. Пошто години уназад ни барат луѓето, дајте бе, кај да најдеме за ова. Негде не видов некои стикери? Има стикери, брат. Ете ги, добро, да не ми се истурија. Сакаме дуксер кај да најдиме, кај ова, ова е првата колекција што ја вадиме, ќе следват уште. Јаки се. Значи, од македонски квалитет правени тука во Битола. Се чаклам исто да бидеме облечени. Може, да. Македонски квалитет. Стварно. Да не ти звони телефонот, јави се. Звоне. Јави се, јави се. Брат, срамота. Не бе, јави се. Е, даскале, дек си? Еве, ти кажам, моментално снимам. Шо снимаш? Е, сега си во емисија ќе те има, бе. Ќе те има во емисија. Да, у Југичот сме, гледаш како знаеш, алал да ти е, браво, браво, браво. Да, феноменално, бе. Браво. Што 2 километри помина. Важи. Феноменално. Ако убаво од твоја страна. Чем дали ќе ме собери, бе? Поздрав, поздрав. Фала, фала, чао, чао. Кај има ракав, бе? Мама! Колегата од работа по историја. Да го поздравиш. Да, го поздрави, рече: „О, у Југичот ли сте, бе? У Југичот сме, бе.“ Му текна. Чекај, бе, се облече, тука си. О, бе, сум. Таман ти е. Еј, јака и капата, оре, таман ми е, добро е. А? Не, таман. Море, море, таман. Сакаш да смениме, так, так, умо. Не бе, готово, таман е, јас мислев поголема ќе ми треба, ама одлично. Не бе, да, да, да. Здравје си ја носиш. Ти го пати што е, брат. Здравје си ја носиш. А, чекај, се слеков. Многу. Вака, уле, ќе се напикам. Ние, брат, в кола живееме, знаеме како. И јас кола живеам, брат. Чекај да се видам на камера колку сме убави се. Ле, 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 ле. Протоколево на Трио гранде, гранде инструментале. Еј, тоа сме паркирани, сакате да маниме некој она? Некоја песниче, имате спремено нешто? Спремени, спремни. Спремни цел живот. Сега, знаеш што лоши инструменти имаме? А. Воа, не испадне дека се вадиме нешто, ама лимени. Така. Знаеш колку е лошо на ладното. А, не можеш да ги извадиш? Не, може да извадиме, нема да. Ќе запалам колата, пармата ќе пуштиме пармата. Не, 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 зафркавам. Не, бе, оста џабе, нема стопли инструментот, парното, уживај, не. Што ја види парното? Па поклај уште една бука, нешто или да. Спора. Бука, бука, да побрзо загреваме. Да? А? Да одам да го извам инструментот некако, да склопам. Е, треба, да, ама знаеш како, јас вака се треба. Ај вака ќе направиме. Few moments later. Може? Few hours later. A few moments later. Few hours later. Few hours later. Few moments later. Значи, се надевам сме наместени. Се надевам нема да клипова аудиото, овде горе ми се денес бубиците. Еве ги. Јас вака треба да свирам. Брат, наувце ме, ма, некој, ма, некој. Или овде клаја на средина. Ева на средина изваја. Ако може. Куферот, да, куферот. Дај куферот кај мене. Ја онака сме паркирани. Ау, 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 ау. Се покривме. Вака прво, ако знаете некој човек што знае да штима дувачки инструменти во ладно време, лимени инструменти, нека не контактира, ќе ни биде многу од помош. Може ќе го вработат, да се штиме. Земе у фирма. Полесно е штимер за пијано да најдеш. Ще заулавиме се. Се дур се штимате, а? Вака личи штимањето. Не, вака треба личи, ама ќе видиме. Ај преку, мани. А? Нема врска тоа што е. Каменц инструменти иде. Ќе му хухаме. Дуваме. А јас ќе снимам стори. Да, на Инстаграм. Стори со my story. Да. Што ќе свириме преку? Ај, сакаш ли се? Јас сум Мими, а вие се my story од Brass Brothers. Затоа правиме стори со my story. Нема стига, бе. По невеста кога ќе одиме преку може вака. Може, да. Таман, генерална проба. Правиме нова емисија, ги терам да свират во југото. Гледајте на YouTube. Јас сум Мими, а вие се my story од Brass Brothers. Затоа правиме стори со Опа. Добри сме, бе, стима, брат. Што, бе? Абе, југото е таква убава акустика. Да, да, има акустика убава, стварно. Оу, оу. Нек ни гледав со како се викаше дечкото? Дарко. Дарко? Да. Е, ако некој измисли саксофон таков. Дигитален, електричен? Не, има, постои, ама не е во ваква форма, некој така пластична, Има електрични, ама да. Да, ама вакво нешто. Ако измисли. Сериозно нешто да биде, значи. Да, да, да. Е, па ајде биди ти. Што да маниме, бе? Ау, да, добра ти идеја. Не, више. Да смислиме нешто преку. Што ќе свириме, бе, дај, уште нешто свириме. Ај, Final Countdown. Нешто ваше, или? Или како? Наше. Ај, наше од Balkan Mayhem ова. Па нема да излезе, брат, ништо горе. Нема горе да излезе. Не, не, не. Па дај некоја пониска што имате. Еве и сепарабл, може ли воа да го исвириме сега? Може слободно, се што Абе се снима веќе, а? Си оде ли се? Па се снима веќе, бе, Па дај, дај, може и Final Countdown да направиме. Ајде, брат. Ајде, Final Може? Countdown. Ајде. Еден, Број. два, три, четири, дум. Е, ништо не излег. А, Добро, добро, јако беше, јако Добро е, добро е, добро е, добро е, добро е. Јас сум презадоволен од изведбата. Во вакви услови, феноменално. Ова, брат, се изразот на инструментите во свирењето ни е како кавадарачки кој зборува. Е, така, баш испрекршен јазикот. Е, супер е. Охо, летање добро е. Поздрав ту Спајси. Па, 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 Али ме беа поддржувачи. па, па, па. Нема врска. Видовме дека знаете да свирите, да би ги видите на свирка појака забава, брат. Дефинитивно, југото. Дефинитивно. Не, значи, друго е кога ќе свириш и перформанс, кога ќе има Така е. друго движење, друго, па не разбираш, вака. Така. Е, како искуство е многу добро, јас сум пресреќен. Да, кога сме веќе кај свирките, сигурно, пошто многу патувате и сте биле на многу места кај што сте свиреле, како ова морав така да го искажам. Так, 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 так. Сте се соочиле со многу ситуации, така? Да. Дали може да издвоите некоја интересна, смешна, тажна случка, нешто, дека музичарите секогаш има некоја приказна, што секогаш се кажува по бензински, посебно после свирка, така? Не можам да кажам мое лично искуство, една ситуација што е и смешна и тажна истовремено. Таа си ја купив ова куклето и после 4 месеци свириме 31 декември беше во 30. 30 декември во Крива Паланка. Годишен базар. Свириме отворено. Петта песна мислам беше. Свирам, играме, сакаме. И ти муфло се. Не. Не. Шо? И го гледам саксофонот залепен на земја. Падна. Нов саксофонот ми падна, саксофонот и залепен вака на бетон долу. Бо. И никому ништо, брат. Та мислам професионалци сме за тоа, нема збор. Така. Си го кренав саксофонот, си кај тонците. Свири, не свири, окей, да видам зашто не свири. Гимнав нешто, не знам што гимнав. Почна да свири, штима, супер, си се вратив ко ништо не било, другиот ден да ме болеше душата. Ете го уште има Истиот е? повреди, да, и повреден е уште, оштетен е се, ама мислам функционален. Не, не, супер си е се. Го оправија. Направивме. Ремонт му направивме. Да. Иначе сакав и да ви направам некој пранк со кумбата, зборев пошто правам пранко и ми рече што ќе правам се кај нив, или со тромбон да излезам да ги уплашам. Или да дувнам. Не, се, ако излезе со дувачки инструмент, не може да не уплаши, ти брат, тука ни е звуко, се шо и да дувне, нормално Не, ни е, ама разбираш? кумбата с матичар му, ама ако дувниш во тој тромбонот, ќе те голтни тромбонот. Ама за таа случка, на момент помислив јас дека си викам, Коста, шо ритуал прави сега? Вака се вртам, гледам саксофонот на земјата, на подот. Шо му е на Ево, ти обично знаеме да исклучиме така Да. на свирка и да си направиме нешто Ама ново. кога видов дека корпусот ова напред му беше вака скроз. Еј, на трубата, знаеш што ми е интересно? Три има такви типки, Да, така? да. А, можеш да свириш многу тонови. Можеш Комбинација, тонови, така? да. Ајде, Значи, тие се како, нали, квотни тонови, трубата, па и тромбонот си имат позиции, да речеме. Да. Например, на празно. Тромбонот уште појак е со позиција, така. Исто, седум позиции има. Ама поосет е трубата, да? Поосет. Треба добро уво да имаш, Да. знаеш, пошто отприлика кај трубата се еве бележани, нели? А кај тромбонот Треба со уво точно ти, за да, позицијата, да. отприлика знаеш, ама мораш увцето. Да. Е, сега така и на трубата, например, со втори вентил, ако свирам, се свират многу тонови. Нали, квоти, ха, фис, А јас ха, како музичар дис и можам така барем натаму. тон да извадам од она? Можеш. Па можеш. Оти има позиција, така? Можеш, да. Можеш. Треба да знаеш да зуиш. Да Така зуиш. прави, ево, ова е зуење. Затоа, значи, имаме брас инструменти и дрвен инструмент. Така е. И уште една друга ситуација, нели, она циркулирано дишење, што е нешто. Циркулација. Да, тоа е многу штетно за, ако мислиш беспрестано да дуваш, тоа е многу штетно за срцето. Ама, на пример, па некои го користат за кој ќе ги застане полиција, кој ќе дуват алкохол, нели му Не, не дуват. мора тоа дијафрагмата, Со брат, наполни ја, дијафрагмата. дувни, ништо нема, покажи, не, мислам. Значи, тоа е бак во Tips системот. and tricks. Tips and tricks. Еден другар у Кавадарци така, пијан и го застанува полиција. Документи дај му дава. Имаш пиено? Не. Ајде дуваш, дува нула. Од камен направен. И легна на халбата, не можеше да оде. Таа полиција како му беше чудно. Викам, ајде не го кажувам кој е, небитно. Нормално, да. Како, братче, од дијафрагмата, ни дувачите, знаеш. Добро, викам, ама што ка падна веќе, нема тука дијафрагма, ништо не влијае. На застанба полиција и се муабетот, музичари сме, свиревме, значи, обично супер, ќе не познаат, ќе не пуштат, не е проблем. Фала му на сите. Да. И на застанба полиција и муабет, музичари сме, сега си пегаме, викам, од забава свиревме, приватна забава тука. Музичари, алкохол имаш пиено? Нема, викам, од свирка си пегаме, ти кажам, музичари. Колега, музичари се. Музичари, вика, па тие пијат, дојди вамо, вика, да дуваш. Како бе, ајде да дуваш. Ле. Мислам, јас не пијам алкохол, немам проблема. Ни штете, штетно е, искрено. А, мислам, додека работиме. Да. После тоа може да се напиеме Па, каде или работиш, по една не можеш, пијачка, да. Онака, да, инаку Брат, ти нема да се работа. Напиеш, ќе го издуваш, така викам. Така е, вистина. Едно пиво, две ќе го издуваш, Не е низ оваа проблем, цевката. Ќе мирисе на пиво малце музиката, ама тоа е тоа. Ете така, дечки, мило ми беше што ми бевте гости во Југото, мислам дека убо си поминавте. Супер, феноменално. Ете така, нешто за крај да ги поздравите гледачите, да не останеме така непоздравени. Да ги поздравиме гледачите, ги поздравиме вака. Драги гледачи, фала ви многу што не гледате оваа емисија. Ние сме Brass Brothers, ве поздравуваме и доколку немате дојдено на наш настап, ве покануваме официјално да дојдите, да си забавувате, да си поминете најубо на свет, затоа што најубата забава е секогаш со Brass Brothers. Brothers. Во декември кај имате свирки? Во декември, брат, цел декември е фул. Појма немам кај. За Нова година кај свирите? За Нова година сме договорени во Струмица, декември свириме за убавина и здравје на 3-ти, мислам дека е. Денес свиревте во Југото. Денес свиревме во Југото, во декември одиме во Бугарија, има корпоративни забави предновогодишни, цел декември е фул. Браво, дечки. Тоа беа Brass Brothers, вие гледавте Југово, следете не на YouTube. Чао, чао. Чао, чао.